Гевгелија со 269 евра и Богданци со 111 евра капитални инвестиции по глава на жител се на врвот и на дното на табелата во југоистокот. Според статистиката која во датабаза ја објави БРН, следуваат Дојран со 268 евра по глава на жител, Конче со 215, Струмица 213, Валандово 198, Босилово 166, Василево 162, Ново Село со 124 и Радовиш со 123 евра по глава на жител. Или градоначалниците на општините од југоистокот во периодот од 2013 до 2016 година успеале да инвестираат во просек по 185 евра по глава на жител. Ако се анализира оствареното од завршните сметки, произлегува дека најмногу пари во инфраструктурата инвестирале град Скопје со 73,5 милиони евра, Центар со 22,6 милиони евра, Битола 14,2 милиони евра, Карпош 12,8 милиони евра и Струмица со 12,1 милион евра. Меѓутоа, логично е дека поголемите општини имаат поголеми буџети и според тоа повеќе пари инвестирани во изградба на капитални објекти. Па така, најрелевантен показател за продуктивноста на потрошените пари е сумата на капитални инвестиции по жител, велат во анализата од БРН. Оттаму додаваат дека базата на податоци „Општини под лупа“ треба да ја оцени вистинитоста на изборната реторика која, како што велат, изобилуваше со бомбастични најави за грандиозни проекти во најголемиот дел од македонските општини.